Како враќање од минатото беше аристократското рели на моќните суперспортски олтајмери кај Мадона ди Кампилјо. Овие прекрасни креации со богата спортска историја и минато блеснаа во полн сјај кај Монденскиот ски центар. Ексклузивно за вас, дел од овој гламур ви пренесува камерата на Високи Окрани. A boy went back to Napoli because he missed the scenery. Мадона ди Кампилјо, снежната кралица, беше домакинка на традиционалниот зимски рели маратон на олтајмерите. Алпската убавица, најпознатиот италијански ски ресорт и вистински монденски центар, во втората половина на јануари беше преплавена со олтајмери. Повеќе од 160 прекрасни креации не вратија во првите децении на минатиот век. Целото место дишеше во духот на благородното наследство напластено на повеќе од 8 децении старите креации, на Bugatti Type 40A од 1928 година, MGM од 1929 или Fiat 508S Balilla Sport. Ретки и скапоцени примероци вредни и по десетина милиони евра, како на пример споменатото Bugatti. Навистина, маратон рели само за супер богатите или пак за фанатиците што одвојуваат и од уста, само да имаат еден екзотичен миленик на поголема возраст. Да, на релито може да учествуваат само возила направени пред 1968 година. На спектакуларниот и гламурозен настан присуствуваше и екипата на Високи Октани. Ексклузивно преку нашата камера ви ги доловуваме неверојатните авантури на времешните коњаници, што освојуваат со својата прекрасна вонвременска појава, неотменлива благородност и елеганција. Нашата екипа во италијански дух ја изнајми и новата реинкарнација на Fiat 500 и го проследи овој маратон на олтајмерите низ мраз, студ и виулици. Пред стартот на маратонот на олтајмери имавме интервју со еден од главните организатори. Ние сме на 24-тото издание на Winter Marathon во 2012 година. Годинава учествуваат 160 надпреварувачи кои се тркаат цела ноќ низ Доломитите, возејќи над 500 километри низ 8 доломитски премини. Надпреварувањето е на снег, низ снежни виулици, низ ноќта. Учествуваат возила произведени од 1925 до 1967 со погон на предни и со погон на задни тркала и повеќето од автомобилите се во перфектна состојба и со многу добри перформанси. And performing very, very well. Надпреварувачите дојдени пред се за забава, но и за авантура има неверојатни 48 часа борба со мразот, снегот и виулиците. Ограничувањата на брзината, максимална 50 км на час, а минимална 30, се уште една специфичност на маратонот. За тие што ги пречекоруваа следеа казнени поени. Измами нема. По возбудлива и низвесна борба победија таткото и ќерката Ецио и Франческа Салвиатио со Ланчи Априлија од 1938 година. Но тука не завршуваат возбудувањата и спектаклот. Авантурата продолжува на замрзнатото езеро. Тука најнапред во класа на возила произведени пред Втората светска војна најдобри беа Сандролини и Вентури, возејќи Citroen 11 AL Roadster. Во втората група, сочинета од најдобрите 32 екипи на маратонот, победија втора година поред Џулијано Кане и Џан Марко Роси на Ланчи Априлија. Заминуваме од прекрасната снежна убавица сместена во пазувите на Доломитите, со покана повторно да се вратиме следната година и да бидеме дел од неизмерниот гламур и благородност креиран од прекрасните миленици на тркала. Hello to High Octane in Macedonia from Madonna di Campiglio.